Министерството за внатрешни работи, постапувајќи согласно своите законски надлежности, превзеде мерки и активности со кои му обезбеди на граѓаните слободно да ја изразат својата волја и да го остварат правото на глас. Согласно податоците и информациите добиени во текот на целиот изборен ден, оперативниот штаб на Министерството оцени дека изборниот ден помина мирно. Не се забележани сериозни нарушувања на јавниот ред и мир и сигурноста на граѓаните. А заради основани сомневања за сторени кривични дела против изборите, до сега се приведени 7 лица. Приведено е уште едно лице за физички напад, но се уште се работи на овој случај за да се утврди дали има врска со изборниот процес. Во полициската станица Бит Пазар приведени се 2 лица поради сомнение за сторено кривично дело подкуп при избори и гласање. А во врска со пријава дека на улица Максуд Садик во Скопје се врши подкуп на гласачи. Во моментот се работи на целосно расчистување на овој случај. Исто така приведени се и 5 лица кои што ги фотографирале избирачките ливчиња по гласањето. Од нив 3 се во Скопје, а поедно во Пробишти и село Дулица на гласачкото место во основно училиште 26 јули во Скопје. На гласачко место во местна заедница Црниче во Скопје, на гласачко место во основно училиште Васил Главинов во Скопје, на гласачко место во Пробишти и на гласачкото место во село Дулица, општина Македонска Каменица. Против овие лица ќе бидат поднесени соодветни прекршочни пријави. Како што претходно информираве, пријавен е физички напад врз едно лице во населбата Шуторизари. За овој случај приведено едно лице и се работи на целосно расчистување на случајот.